Тој конкурс во оквиру проекта суфинансирање мере смањење загаѓење ваздух во нашем граду. Сам проект подразумева набавку котлова Белет. Тај проект реализува веќе друга година во сарадње со Министерството за заштита животне средине и ове години во однос на прошлу годину интересување знатно веќе и на основа тога ми очекуваме да и во наредном периоду, наредној години, опет у сарадњи со Министерството за заштита животне средине спроведемо неки проект ове врсте.